Добро вечер, почитувани гледачи, уште едно издание на емисијата Ви Спорт, овој пат од сценографијата на Дневна соба, имајќи во предвид дека имаме гости кои што се нешто новитет во Струмичкиот регион или пак во општина Струмица и дечки кои што едноставно сакаат да наметат едно ново или по-конкретно да е возобноват атлетиката во Струмица и трчањето. Васил Георгиев и Владко Манчев, добро вечер, добре дојдовте во Ви Спорт. Добро ли ве најавив, имајќи во предвид дека стварно сакате, навистина сакате да ја возобновите атлетиката или пак трчењето? Па да, ако сметаме дека, ај најпрво добро вечер и мило ми е што сме еве гости. Да, ако може така се каже, атлетиката, да, бидејќи и трчањето е дел од атлетиката, ние се бавиме со трчање, еве како неформална група. А еве од скоро и како нов клуб. Па така да, може еве одговорот на првото прашање било можеби да. Да. Неформална група, но со еден обемен, мислам обемен сега, ако можам така да се изразам, број на членови кои што во моментот во таа неформална група и кои што наскоро треба да произлезе како официјален атлетски клуб Беласица Ран. Група кој што на последниот Скопски маратон одржан завчера, едно десетина струмичани беа дел од трчањето на овој реномиран маратон кој што сепак беше, односно станува се поактуелен и поатрактивен за атлетичарите во нашата земја, не само во Македонија, туку и пошироко. Да, Скопскиот маратон сам по себе како настан е доста познат и е, така да кажем, актуелен, сега и по-често меѓу младите, бидејќи трчањето како спорт или како еве животен стил се повеќе и повеќе се наметнува. Е, сега точно имавме 10 учесници, повеќе од 10 учесници, скоро во сите дисциплини, бидејќи имавме и учесници во штафета, тие трчаа маратон штафетно, имавме учесници на полумаратон и маратон. Сега можам да кажам од групата која што, еве, така, неофицијално број, може би 20 и повеќе, сепак учествува 10. И тоа не е мала бројка. Со тенденција таа бројка и во следните, не знам, во следниот период и да расте. Така да мислам дека тоа не е за бројка за подценување и мислам дека, еве, пак ќе кажам, следејќи таа тенденција, може би и се повеќе и повеќе ќе расте. Е, сега, која е таа неформална група? А, Владко, може би струмичени ви имаат забележено кога трчате вака групно по струмичкиот парк, по струмичките улици, обично во неделите пред поплавне или пак предплавне, кога е празник. Едноставно, која е таа неформална група која што полека се наметнува во еден атлетски клуб? Јасно. Најпрво, добро вечер од мене и благодариме за поканата. Прашањето ваше е многу слично и со предходно прашање, односно пояснувањето за Скопски маратон, бидејќи токму тој беше и виновникот како ние се обединивме. Тоа започна некаде около пред 3 години, кога учесниците на Скопски маратон може да се набројат на прсти. Додека, еве, како што рече Васил, оваа година имавме повеќе од десетина учесници само од нашиот се уште неформален клуб и со тенденција истата бројка да расте. Меѓу тие учесници се луѓе кои што можам да кажам дека имаат други работи, се занимаваат со други работи, значи немаме професионални атлетичари. Претежно сме, се уште сме на некој вид аматерски клуб со тенденција, значи, да прерастеме во нешто посериозно, да оформиме клуб кој што ќе биде рамо на рамо со атлетските клубови од земјава, претпоставам. Од земјава, да. Така да, како што веќе реков, учесниците се тие кои што работаат други работи, значи без разлика дали сме инженери, дали сме професори или било што, и токму од овде произлегува и кога ние тренираме. Значи, мене ми беше зборот таа група по возраст, има и помлади по возраст, има и од припадници на појакиот, значи, и припадници, да, од понежниот пол. Тоа сакам да има студенти, има студентки, има од 7 до 77 години сме, од значи, секов калибар. Така е. Да. Па тоа за тоа сакав таа неформална група која што еве сега прави еден нов вид во струмичкиот спорт да се формира тој клуб. Како дојде до идејата? Васил, рече Владко, пред 3 години првите иницијални почетоци, но како? Па да, веќе можам да кажам дека учеството на тој
маратон пред 2 години, може би беше и кулминацията. Бидейки всекой от нас и като индивидуален спорт търчанието, не сака някоя по-голема подготовка, не сака терен и така. Ние почнахме сите, еве, и това много пати го нагласвам, не се ни знаехме. Еве, аз и Владко, еве сега, кои сме, може би, в организацията на клубът, ние фактически и не се знаехме. Бевме, како што ние не изграли веглимена, само на едно здраво. Так. И сега сме вързани повече от 20 души. Е, сега, кога ги се вратиме на самият почетък. Ние бевме, така, почнахме како индивидуалци, не върза тоа, така, рекреативно търчение. Любовта кон спортот, кон търчањето и желбата едноставно да ја изфрлиш таа негативна енергија, може би. Освободување от стрес, исто така. Бидејќи сите живееме до некаде стресни, така, живот имат стресни професии, луѓето и ево во кризно време, може би и тоа ни помогна да се сголими бројот. Но ако се вратиме на почетокот, на тие почетоци, на формирање на таа неформална група, да, пред кој што, нели, пред 2 години, кога отидоа тие прв пат на Скопски маратон, и од тогаш, може би, тоа беше настан кој што не врза сите нас. И рековме, тука сме од сите професии, не врзува од сите возрасти, имаме, како што рече, припадници од понежниот пол, еве се приклучуваат, и така се организираме, търчаме, се со цел, еве, здрав начин на живота, може би, понатаму и постигнување резултати. Ви се надоврзе, да? Значи, нас претежно не обедини тоа што трчењето за сите нас беше нешто непознато во тој период, и ние на тие неформални средби кои ги имавме пред, токму пред самиот маратон, беше значи да примеме совети еден од друг, бидејќи знаете, новото време бара прочешување нешто на интернет, по социјални мрежи, совети, трикови како да го постигнеш своето подобро време, и токму така настана. Сватевме дека со дружење, со заедно тренирање може да постигнеме подобри резултати. Извини, Владко. Како одлучи Владко да почне да трчи? Па тоа значи, да седеше малку вака. Седам, гледам еве тоа што деновиве актуелно, слики на социјалните мрежи, видеа како поминале на Скопски маратони, некако стана предизвик за мене. Дали ја некогаш во животот ќе можам да истрчам полумаратон или маратон, и што се треба да направам и како треба да се спремам за да постигнам некако како нели постави цел, значи како цел, како челендж. Така, пред едноставно да ја загнеш самодовербата од тоа дека ќе можеш, значи, да успееш во нешто. Да, значи тоа е самото тоа да истрчаш полумаратон без разлика на времето, бара од вас голема посветеност, напорно тренирање, и тоа некако за мене беше доволен предизвик да, знаеш, вожуваш во нешто за после подолг период, и кога ќе поминеш на стартонцелната линија, чувството е неописливо, и само вие знаете колку сте се спремали и како тоа наградуват кога ќе ви така дават. Ама во тој период кога вложуваш, едноставно го градаш и тој здрав дух во себе. Да. Без, нели, таа цел дека, иако е сусета почит, нели, за да учествуваш на одреден маратон, кога има потреба од подготовки, да, но со самото трчање, со самото тренирање, бидејќи предпоставам дека се загревате пред трчењето, тоа како значи и заекнување и на духот, здрав дух, здраво тело, едноставно. Може би секој кој што почнува со тоа рекреативно трчање, тргнува во таа идеја да го подобри своето здраве. Еви, јас имам така почнато. Исто така морам да кажам дека сум бев активен пушач повеќе од, ајде, нека околу 15 години. Значи, една од тие почетни идеи кои ме натераа да почнам да трчам, беше тоа да го подобрам своето здраве. И скоро сите така почуваат. А дури потоа доаѓа тоа, еве, сега кога трчам, дали еве може да пробам да направам некој резултат. И на крај стигнуваме до тоа, да наметнам некоја цел, дали можам најпрво да истрчам 5, 10, 15, 20 километри. Еве, многу од нас одат на тримпатеката на кај Свети Илија, така ли? Така. Да истрчам цела, колку можам да истрчам, колка в дел од днем. И всушност трчањето и да рушење некои бариери, граници кои што сами себе си ги наметнуват. Еве и така и јас го имам доживеено трчањето како една веќе животна филозофија. Може би не ми е толку да победам некој, туку да извојувам битка која што... Само надминување. Да, да, и само има еден термин кој што... Да. Рече предизвик, да си докажеш на самиот себе си дека ќе можеш да успеш. Она што мене ми интересира да ми го одговорите двајцата, како да го надминам тој страв, не тој страв, туку
како да се изразам, дека нема да успеем. Едноставно песимистички настроени на нештата, тоа е проблемот. Нели, сите ќе почнеме, сакаме, еве, ќе почнеме да трчеме, но песимизам, еј, не можам да издржам, да. Премногу е тешко, еј, како овие 10 километри трчат. Знаете како, трчењето е малку сурово во тој поглед, значи, тоа ве казнува доколку не тренирате и ве наградува за секој ваш напорен тренинг. Значи, и самото време кое што ве зацртано за било кој надпревар, зависи од тоа колку вие ќе се спремате. Или да се навратам на вашето прашање, најпрво мора да почнеш, без разлика дали ќе биде истрчен само 1 километар, дали ќе бидат 5 километри, и токму така и ние започнуваме. Си поставуваме пониски цели. Пример, денеска би истрчал 3 километра на побавно темпо, па полека-полека ќе забрзувам темпо, ќе намалувам дистанца. Или пак, кога би тренирал издржливост, ќе зголема малку таа временска зона за која што ќе поминам 1 километр, односно ако, пример, би истрчал 6 километри за 1 минута, вака би истрчал 10 минути. Ова значи минути. Дека и психолошка припрема треба на некој начин. Јасно, не да. Не е вана Трајков да тргне и од да. Овде до Цареви коли од Трим патека да се врати, туку да, пак но... треба некоја... Трчањето можем да кажем дека и... Да? Можем да кажем дека е... Вклучува и малку мазохизм. Бидејќи, да, не постои лесен начин да се стигне до целта. Затоа што, или пак некој ќе каже, да, еве, тренирам, трчам и дека мене ми е лесно. Такво нешто не постои. Значи, морате да се ставите на, така да кажем, напор, да вложите, за накрај, еве, да стигнете до тој резултат, како што каже Владко. Дали ќе стигнем до таа дистанца, или дали ќе го надминам тоа време, кој што да си го поставил. Да не ги сплашиме сега овие, како Ване Трајков. Тоа секој ово... кој што, еве, тргнал и ја поминал трим патекта до Свети Илија, така ли? Да. Знаеме дека, и еве, ја гледам последната горина пред манастирот, така ли? И знам дека кога ќе се качам, следува награда, така ли? Таму еве, можеби ќе истрошам и последниот атом енергија, но сепак ќе се качам, така? Да, е тоа достигнување на целта. Невозможно. Има многу како Ване Трајков што реков дека ќе го истрчам првиот километар, кој вела дека дечки кога ве гледа вас на почеток изгледаше нешто невозможно. По месец два трчање со вас побавно, побрзо, се надминав себе си, баш како што беше мотото минатата година за себе надминување. Успеав да истрчам 5 километри, 10 километри, нешто што пред пола година беше невозможно за мене. Значи, потребно е ова го постави како прашање, бидејќи зошто. Еве, може би Ване Трајков сака да се приклучи на ова неформална група. И тоа слободно може да. Како, бидејќи вие сепак сте со искуство, например, дали за овие нови, предпоставам дека ве не гледат вечерва и дека ќе сака да се приклучат. Да. По која линија, дали сите... пријател на Васко пријател и твој пријател, ќе сака да се приклучи. Дали за тие нови луѓе има некоја совети од ваша страна како да отпочнат со сето тој процес? Многу едноставно. За секој воз се има патници. Така? Значи, дури и оние кои што се почетници, може да се приклучат и да најдат некој кој што е на исто ниво. Ние, кога тренираме, ние скоро никош не сме по 20 души во група. Ние се ориентираме спрема тоа кој колку може, се групира со оние колку може. Па така, ние како започнок можеме, еве, секој е добре дојден и тоа го користам да го упатам како апел. Значи, нема да биде во нашата група како нов и да биде отфрлен, туку секојаш ќе, најпрвим ќе му дадеме ние совети, како тој себе да се надмине, да достигне до некоја фаза, да најде свој, еве, пријател, кој што ќе му биде како еден вид на тренинг или спаринг партнер со кој што ќе може тоа да го, еве, прави понатаму и да достигне и да ги оствари своите цели кои што ги има замислено. Меѓуредо да разјасниме, Ване, ако се приклучиш, имаме еден километар, бавно темпо, нема да форсираш, едноставно ќе гледаш до кај што ќе можеш да издржиш, а ако не можеш, можеби ќе се разглобуваш, па потоа повторно ќе значи, барам колку ќе разбрав. Допред некоја година беше тешко, сега лесно е да се пронајде некој од нас на струмичкиот парк, на струмичките улици. Еве, веќе сме актуелни на социјалните мрежи, АКБ Васица Ран, значи таму постираме наши трчања, се советуваме, се договараме за групни тренинзи, така да еве може да побара ги покануваме сите. Значи, да се... ако сака некој да се приклучи или било како, Facebook профилот или ФБ страната Беласица имаме Ран. Имаме и фанпејдж, имаме и група во која што може да се приклучите, дали на кирилица или на латиница.
АК Беласи Царан на кирилица или пак на латиница исток на английски Беласи Царан. Предпоставам имате и телефонски броеви там. И телефонски броеви има, може да ве контактира. Може да не контактира. Дали за изборна опрема, дали за совети за търчене, там сме. Ова го прашав, бидејќи може би ќе ви се приклучат средношколци, ако рековте студенти, да. Може би по-ниски генерации. Каде? Како инфраструктура? Која инфраструктура ја користите? Спомнавме тримпатеката, ја спомнавме паркот. Да, тоа е рак рана. Да, немам... но во секој случај, Васил, ако може вака да погледнеме, некако планинското трчање пак добива на цена, така, добива имаме учествувано на кредибилитета, на авторитета пред сека и спортот. Така, имаме многу голем потенцијал во Струмица и Струмичко, бидејќи не е само во Струмичката општина. Да, имаме учествувано и на планински трки. Дел од нас, еве, имаме учествувано, се трудиме, еве, се стремиме и таму да одиме да учествуваме и може би да усвоиме некое место. Но сепак, тоа е, како да кажем, атлетиката, посебно еве, трчањето, најпрво почнува со, еве, тоа е друмско трчање, односно трчаме по асфалт. Ние немаме ни соодветна атлетска патека, и ако не се спремаме за такви нели, дисциплини на 400 на 1500 метри. Но сепак Струмица како град нема таква патека. Имаме таква патека во рамки на градскиот стадион. Но со новите трибини кои што се наместени, дел е покриена, па има едни метални врати кои што пречат и не можеме. Па поставена тука вештачка треба на едниот дел. Да, на едниот дел. Ние и не можеме. Ја користевме многу малку време, сега може би не ни треба моментално за тие припреми кои што ги правиме. Но сепак на градот му фали. Му фали еве една патека која што еве и ние рекреативците, може би ќе прерасне тоа во поголема приказна и ќе ни треба некое место кај што ние ќе се спремаме. Ние излегуваме, трчаме, може еве луѓето кои што гравитираат и патуваат, може да не видат како трчаме кон Банско, низ нашите магистрални патишта, па одиме на кај Василево, Градашорци, еве сега да не ги броја, може изгледа смешно, но сепак ние сме приморани да излегуваме надвор, бидејќи најголемиот круг кој што може да го најдете во градскиот парк е километар 250. Како сакаш врти го, што сакаш правиме, повеќе може да излечеш уште 200-300 метри или пак да правиш некои, не знам, вратоломни кругови за да може да собереш повеќе дистанца. А нашите тренинзи можеби некојаш достигнуваат 20-30 километри. Оди истрче 30 км. Сакате да кажете, ако не е во градскиот парк, тогаш кога користите овие спорни патишта, да. Кој што? Добро, ќе се сетам, рече Друмски. Ристе Пандев, кој што беше, и мислам дека се уште го држи епитетот најбрз македонец, неговите први почетоци беа по полски пат покрај реката Струмица. Да, сите тие... Тоа сакав да кажам, кога се има љубов и желба, може да се успее независно како. Иако се согласува, дека инфраструктура е потребна. Да? Да, значи, овде би надоврзал, би се надоврзал со тоа на Васко и би рекол дека до пред 3 години еве ние кога почнавме и да имавме вакви патеки, немаше кој да ги користи. Значи, ние сега тоа што успеваме да го направиме да покажеме на луѓето околу нас дека полека, но сигурно вакви патеки се треба да се размислуваат да се направат во нашава општина, без разлика дали тоа ќе бидат 800 или 1000 метри. Тоа ќе биде голем чекор за нас, бидејќи од ден на ден свесни сме дека веќе се појавуваат се повеќе трчачи низ градот. Веќе не е нешто чудно да сретнеш некој како трча низ транзитниот пат, низ било која уличка, низ градот. Секаде што... можеш да забележиш. Но... буквално ние кога почнавме пред 3 години, беше викано по вас, имате паркови, зошто трчате низ мојот локал, низ такво, но... Но е добра реклама, некаку... предпоставам се, на метале за тоа што трчавте. Да, срушивме некој стереотип. Да. И тоа века, значи, пред 3 години немавме нема кој да ги користи овие патеки. Сега ние со ова наше дружење, со ова наше прочешување низ интернет, сваќаме дека би влијаево на нашите резултати, би влијаево на бројот на корисници на овие патеки. И со самиот прираст на рекреативците и на професионалците кои се занимаваат со трчање, сметаме дека од ден на ден се поголема е потребата од овие атлетски патеки. Пред 3 години бевте
Ева, не формалисти уште, мислам, почнавте, иницијатори, но сега доаѓате на прагот на организирана форма. Да. Докаде е таа постапка? Бидејќи со организирана форма можеш да притискаш и пред институциите кои што се одговорни и да. Надлежни за било што. Да. Докаде е? Ние и предходно како, еве, како дел, така да кажам, таа трчачка група. Исто така бевме дел на почеток од Југоисток, односно од тоа здружение кое што се бавеше со спорт. Таму се нашите почетоци. Ние може би го надрасавме таа приказна, да, тоа не спои. Сега еве формиравме нов клуб кој што еве имаме цел да го внесеме во Атлетска федерација, да почнеме да функционираме, да одиме еве на државни првенства. Меѓу другото ние имаме, можеме да кажеме, односно да се пофалиме со успешна организација 2 години поред на полумаратон, нешто кое што не беше видено до тогаш во нашиот град. Да. И можеме да кажеме дека во последните, во последното издание, ова година заради кризата не се организираше. Беше изменат концептот, значи. Да, дека не но во секој случај го нема тој класичен полумаратон кој што значи, беше... Можеме да се пофалиме како организација и имаме едно, така да кажем, завидно резиме. Ние имаме организирано како мала група. Од 4-5 луѓе имаме организирано 2 успешни полумаратони, кои што во последната година броја над 400, може би Владко повеќе располага со бројките. Значи, ние уште првата година имавме учесници од Швейцарија, од Велика Британија. Така е, така е. Минатата година исто имавме интернационалци, имаше над 20 учесници од соседна Бугарија. Имаше учесници од Србија, да не зборам за гости од други градови. Значи, како новитет, луѓето го прифатија тоа, како во нашава држава, така и во соседните држави. Да. Првата година некако струмичани беа скептици дали да се пријават или не. Но минатата година мора да еве да им заблагодариме за масовното учество и за тие беа главните виновници, како ние од некои си 250 учесници кои бевме првата година, стигнавме до околу 500 учесници веќе втората година. И бевме сигурни дека овој број ќе продолжише да расте ако се организираше оваа година, но заради кризата нас одлучивме дека нели здравијето е пред се и дека ќе го искористиме овој настан да продолжи традицијата, но го изменивме концептот така да место организирање трки на 5, 10 и 21 километар успеавме да донесеме предавачи и да некако теоретски да ги подкрепиме нашите влюбеници во трчењето и во било кој спорт, со правилна исхрана, совети абсолютно за истегвување, бидејќи трчењето не е само излегуваш од надвор и трчаш, како да се заштитиме од повреди, како правилно да се загрееме и истеглеме пред и после тренинг. Значи... Беше доста успешно како настан. Да, во секој случај збориме за последниот. Колку... Да? Не, да се само ми беше моабето да се надоврзам со Владко. Да, беше супер настанот, ни беше од корист, да. Во секој случај, овој настан со едукацијата, барем во тој поглед, но мене ми беше зборот колку струмица, односно, струмица на улица, полумаратонот минатата година и предминатата година, потикна да се струшат тие табуа во струмица. Доста. Ние буквално немавме маратонско трчање овде во Струмица. Тоа се уште е проблем, јас се извинувам што го прекинав, тоа се уште е проблем и во поголемите градови. Во Скопје се соочуваше завчера со ова, бидејќи луѓе во него прифаќаат затварањето на улиците, луѓето не се баш флексибилни на ова. Ние да, но со текна години веќе... Но веќе после 10-та година во Скопје, луѓето го прифаќаат, излегуваат низ улиците, даваат подршка, која што еве ние како трчачи знаеме што значи на, да речеме, 15-тиот или 20-тиот километар, некој кој те една насмевка значи. Кој ќе ти подаде води или што се случи минатава година, значи струмичани самоволно излегува да направи освежителна станица со... Овош е вода. Овош е и вода, што беше поздравено од сите надпреварувачи. И ваквите работи ни даваат на значење дека луѓе го прифаќаат тоа и сакаат да продолжи овој настан. Да, има, може да се слушнат секакви гласови. Од крајно негативни до крајно позитивни. Да, но ние сакаме да ја најдеме таа средина. Но треба време. Значи, на било кој настан, еве, пак ја кажам Скопски како најголем настан,
му требаше време да луѓето прифаќаат дека тој мора да се случи, дека мора улиците да бидат затворени заради безбедноста на учесниците. Така. Ние се сочивме првата година во Струмица, но втората година беќе драстично беа намалени. Како што рече Васа, кима и такви, кима и такви, мора да се наоѓа средина, но кога има континуитет, нештата стануваат. Тоа и пред малку што го рече, бројот се зголемува. Освен тоа што немаше никаков интерес, може би првата година, веќе во втората година тие пакети кои што ги понудивме по фирмите. Так. Гледаме големи фирми, банки, имаше пакети за тимбилдинг, на кој се пријавува огромен број од нивните вработени. Односно и тие самите се мотивира во рамките. Она што го прават за поноевропските држави, да, дека мора да ги мотивираш. Почна да се случува и да се, еве, како да кажам, се раздвижува, се размотува клопчето и во Струмица. Па, спортски град и абсолютно сметаме дека треба да вложиме кога веќе постигнавме многу близко до тоа што до крајната цел, сметаме дека треба уште малку да изгураме за да го направиме Струмички полумаратон Струмица на улица, онаков како што заслужува па, да се. Па мислам дека и веќе стана бренд. Мене, ако ме прашате минатата година, мене впечаток ми остави еден возрастен човек од Бугарија, ако не се лажам, кој што трчеше со количка. Да, и тоа е една, мислам дека беше на најавна шпица за. Значи и буквално правев интервју, викам морам уште од мали нозе децата да ги учам на спорт. Да. Една силна кратко се изјава, но силно одекнува бидејќи на тој начин кога сам ги наведуваш децата на нешто што е убаво, тоа е трчењето, да, спортот. Да, да признам дека еве малку по малку, но сепак се менува свеста и во нашиот град. Гледам дека се повеќе и повеќе луѓе се охрабруваат. Меѓу другото се охрабруваат и помладите генерации, не само она висење по кафичи и така по барови. Е, сега, кога ги спомна, да, младите генерации, во моментот вие сте рекреативно трчење, или ајде да кажам маратонско, полумаратонско, како, да, или по оние кратки патеки од 5-10 километри. Но што во постапка сте, во теке фазата, да, за или регистриране? Да. Клубот е регистриран, но сепак не е се уште дел од, да, но, федерацијата. Е, да. Планирате ли нешто вака соработка со училиште, отварање на вратите за основци, средношколци, 400 метри, 800 метри, 1500, по кој што Струмица, јас мислам дека е препознатлив, да, имајќи во предвид. Да, можеме, имавме олимпијци, Ване Стојанов, тука Ристе. Размислувате ли, кои се идните планови, освен ова рекреативно трчање, кој што за сета почита и капа стимнување, но идните планови, дали планирате да опфатите и помлади групи на лица или генерации, како сакате са тетове? Токму тоа беше и причината да ние се отделиме, значи, од клубот кој што не спои Југоисток, бидејќи за да праќаме учесници на официјални надпревари и за да организираме официјални надпревари, потребно е да сте член на Атлетска федерација. Така. Со самото тоа што ние се отделивме и сега сме во фаза на престапување како членка на Атлетска федерација, рамноправна со сите други клубови таму, даваме на знање дека ние овој клуб го правиме за помладите генерации, бидејќи нашата тркачка кариера веќе е одамна помината. Да не се разбереме грешно. Без разлика што и ние да направиме. Да, ние, таа ни е крајната цел. Но сепак колку ќе успееме, тоа го правиме чекор по чекор. Не сакаме да се вложиме сега и да кажеме дека правиме од почеток се, но сепак, ајде да одиме малку чекор по малку. Чекор, да. Да. Еве, веќе правиме некои работи, менуваме некои работи во самиот град и се надевам, еве, сега не можам да кажам, нити Владко може да каже дека 100% ние тоа ќе го реализираме, бидејќи никој од нас не е ни стручен тоа да го прави. Ние следиме некакви чекори, се, еве, наоѓаме нешто на интернет, но никој од нас не може да земе или да земе одговорност, некој да тренира. Така. Да, но како сепак клуб сакаме да бидеме, да, спремни за да донесеме и некој тренер. Знаете, да, како и што рековме со патеката, немавме потреба, да, но сега кога веќе се појавува трчачи на Струмица, сакаме да иницираме на ваква, да, патека. Да, може би и се, еве, сите тие спортски работници кои што својот живот, еве, нели, го направиле во атлетиката, направиле кариера, може би ќе биде тоа поттик и ќе ги потекнеме и самите нив. Ние имаме тука олимпијци, Струмица има дадено, може би еве ова ќе биде поттик тие да се ангажират и може би, еве, ќе земат одговорност да ги, не знам, да земат млади генерации. Да, да, бидејќи секој кој што влегува во спортот, нели, освен тренирањето, да, и вложувањето,
сепак сака да биде на пиедесталот. Реално, нели, кај младата популација е тоа, па може би и атлетиката ја сметам, трчањето го сметам како еден спорт кај што ќе може дефинитивно да ги покаже своите способности, бидејќи на 400-800 разни дисциплини има во кои што ќе може да покаже и докаже дека го бидува за таа работа и да даде еден дополнителен импулс и во делот на вас како организација и во делот на размислување кај надлежните дека сепак овде во Струмица постои клуб кој што се занимава. Полека да финиширам, како рековме, фан страна, имате пејџови и така натаму и така натаму. Но ви се приклучуваат ли струмичени вака кога ве гледат кога организирано трчат? Пак да се навратиме на ова рекреативно трчање. Да, значи неколку пати годинава се сакаме да направиме трчање, мислам веќе правиме масовно трчање, значи со некои 15-ти на наши членови и 20-ти на кога трчаме сите заедно со брзината со која може да наследи најбавниот. Да, со најбавниот. На тој начин, значи ние во исти момент низ вас поминуваат 15-ти на од трчачи, без разлика дали се од нашиот клуб, од друг клуб или луѓе кои што не сакаат да бидат дел клуб, но остават порека дека Струмица го сака трчењево. Така да мислам дека тоа е еден дел од нашата реклама низ подвижниот маркетинг ни е ова. Ама гледајќи така, сите ние, сите кои што се имат приклучено баш на тој начин. Да. Не гледат како група, или ние им пристапуваме, или, може би, по-храбрите ни пристапуваат нам. И първите контакти кои што ги имаме се на социалните мрежи най-често, или пак кога не гледат, кога търчаме в парк. Кога се разминуваме, да, значи свободно така ни се приключи, еве, футболски суди, кошаркарски суди. Така е, да. Беа дел от нашата група, сега секој со своите обврски, имат нели, свои припреми, се едно... Колку ве сближи пак ова рекреативно трчање? Рековте, не се знаевме, да. Сега многу пријатели. Да. Па знаеш, Струмица е мал град, ние не се знаевме, но кога се запознавме подобро, сфативме дека сме имале некои врски, да, некои без разлика, дали сме излегле роднини сите или се не. Сите се знаат. Грае, но трчањето дефинитивно не поврза како луѓе пред, во градот, ни даде една тема на муабет кога седнуваме на кафе или на ни социјалните мрежи. На пиво. На пиво. Така да, мислам дека ни отвори едни нови познанства, ни отвори нови теми за кои сите сме желни да истражуваме и да се надоградуваме. Абсолютно. Да, еве, јас можам да кажам дека за тоа сум најмногу среќен. Бидејќи, точно, со луѓе кои што воопшто не ги ни знаев, сега имаме не само тема на разговор, ние станавме како еден вид на, можем да кажем, фамилија. Така. Овдека тече скоро цел ден комуникација меѓу нас и секој знаеме во секој момент кој што прави. Кој кога ќе трча, како ќе трча, дали ќе трча, што се случува. Така да кажам дека... Какви пати ќе сакаш да купиш, значи, дали се делат секакви совети од, како да кажем, од сосема тривијални нешта, па се до... Што да правам, што да трчам? Да, но сепак и едноставно како групи или како атлетски клуб веќе почнувате полека да се наметнувате и да правите конекции со останатите атлетичари, неформални групи, маратонци, полумаратонци, бидејќи и тоа е убавината на спортот кога е дружењето. Еве, морам да кажам дека Жан Тосев, кој што е моментално и член на АК Струмица се уште, ги одржува сите врски, бидејќи и тој не може да се изолира од фактот дека еве, ние постоиме како група и нашите врски со него се крајно близки исто така. Тој... Да, полека да го превршуваме. Да. Кога најчесто трчате? Еве, чисто да... Може би некој срамежлив, не сака на социјалните мрежи. Колку неделно? Најчесто недела ни е редовен тренинг за сите, освен кога има организирано некој надпревар во недела, бидејќи токму тогаш и ги организираат ти. Преку неделава... Недела предпладна или попладна? Па, зависи од организаторите. Значи, кога нема надпревар, неделава ја користиме од рано изутрина, бидејќи... кога ќе се стопли после и кога ќе фатат пеконите горештини, не е збирно место влаче, најчесто пред Борис Трајковски. Пред споменикот Борис Трајковски, секој работен ден, околу 16 часот. Тоа не е значи некој неформален термин. И која е првата маршрута?
Вртиме овој круг што Васил го рече од 1250 км, да подсоберемо уште некои метри, да подсоберемо уште некои кои што евентуално би задуцнел, да после 15-те на минути излегуваме на некојот и напаѓаме некое место како што Васил рече. Веќе групата ни е толку голема, се смееме ние многу често во комуникацијата меѓу нас. Кога и да излезеш во паркот има некој од нас трча. Што значи дека може таму да не најде. Да, значи не е како сите да се собереме најдеш, туку некој пошал предходно. Да. Добро, писаме некој кога има време. Дека, кога има време, сите се соработни обврски. Да. Она што дешки ви благодарам што бевте дел од емисијата Ви Спорт, дефинитивно нека ве држи тој слоган Струмица сака да трча, барем колку што разбрав дека тоа ви е слоганот и верувам дека ќе успеете во вашите амбиции да го наметнете спортското, односно рекреативното трчање. Оние кои што сакаат нели да се истакнуваат ќе вложат малку повеќе, но дефинитивно мораме да градиме една нова спортска свест кај сите нас дека рекреативното трчање носи само бенефити и ништо друго. Да. Значи ви благодарам и на вас на поканата. Еве од нас нека биде Апо Струмица, нека спортува без разлика дали ќе го избере трчењето. Значи било кој спорт. Ма секој спорт почнува некако со трчање. Да не се залажуваме. Да. Почнува прво и пинг-понг мора да има физичка кондиција, но така да трчењето е онај. Наша желба да живее тој спортски дух во Струмица и мислам дека треба сета малку да вложиме за тоа да продолжи да живе. Бидејќи како што знаеме Струмица има спортисти и спортски клубови во секој спорт кој се отворени сте. Нема граници, може секој слободно да ви пристапи и доколку има желба. Слободно. И она што го рече да го совлада предизвикот, да си постави цели, да го совлада предизвикот дека може да успее во тоа. Ви благодарам уште еднаш, многу успех со Беласица Ран. Дај Боже наскоро и да видиме официјални резултати каде што ќе стои вашиот атлетски клуб. И дај Боже да издействувате, да се изгради на подобра инфраструктура во нашиот регион, па и да бидете домакини на некое планинско трчање. Не знам, вие знаете. Имаме идеи, но се надевам дека ги реализираме во следниот. Како што рече пред малку, чекор по чекор. Чекор по чекор, така. Тоа беа Васил Георгиевски, ако не се. Георгиевски. Ето, така, извини на почетокот. И нема проблем. Васко Манчев, кој што беа дел во ова издание на емисијата Ви Спорт, Струмица сака да трча, а доколку сакате вие да трчате, слободно контактирајте ги овие момци или пак на пејдж страната на Facebook на Беласица Ран, каде што ќе можете да добиете сите податоци, но она што го слушнавме, ако сакате да им се приклучите, слободно, секој ден, 16 часот, околу 16 часот, пред споменикот Борис Трајковски и пуштете се во една нова спортска авантура. Ви благодариме за вниманието со кое што не следевте. Секоја добро.